Во неделата во Основното училиште Свети Кирил и Методи се одржа регионалниот натпревар во хор и оркестар, на кој учествуваа сите училишни хорови и оркестри од основните и средните училишта од општина Кочани и регионот. Значи, овие регионални натпревари се одржуваат континуирано неколку години наназад во организација на Здружението на музички педагози на Република Македонија. Целта на овие натпревари е да се согледа работата на основните и средните училишта, односно работата на хоровите и оркестрите кои што функционираат во истите, и при тоа најдобрите, оние кои што ќе добијат најголем број на поени, да настапат на државниот натпревар кој што се одржува во Кавадарци. Инаку државниот натпревар оваа година ќе се одржи во Кавадарци на 19, 20 и 21 мај 2017 година, со тоа што ќе земат учество на 19 мај хоровите, а на 20 мај оркестрите. На регионалниот натпревар прво место во категоријата училишен хор освои Основното училиште Никола Карев под диригентство на професорот по музичко образование Кирчо Крстев. Учениците од Основното училиште Малина Попиванова го освоија второто место со освоени 88 поени, а второ место освои училишниот хор од Основното училиште Раде Кратовче, како и училишниот хор од Основното училиште Синиша Стоилов од општина Зрновци. Во категоријата оркестар, училишниот оркестар од Основното училиште Никола Карев го освои првото место и заедно со училишниот хор во месец мај ќе се натпреваруваат на државниот натпревар кој ќе се одржи во Кавадарци. Оркестарот на Средното општинско училиште Љупчо Сантов го освои првото место и ќе се натпреварува на државниот натпревар во мај. И останатите училишни хорови и оркестри освоија високи места на регионалниот натпревар.